Почитуван колега, исто вака ме убедувавте и минатата година кога се расправавме околу степенот на реализацијата на капиталните проекти и кажувавте дека 2019 година ќе биде година на економијата и дека ние, не знам, ќе се фрапираме од степенот на реализација на капиталните проекти за периодот од 2019 година. Видовме каков е балансот на реализацијата. Така да, јас и самата кажав дека се потребни поголема сума на пари, но меѓутоа во моментов им е потребна на Агенцијата за просторно планирање да ги изменаџираат овие три месеци, барем првите чекори кои што се неопходни во планирањето. Значи, тие си имаат некој си акционен план во како треба да се движат. И овие средства за овие три месеци ќе им бидат доволни, како што кажа од Агенцијата за просторно планирање, барем во тие подготвителните фази во процесот на изработка на просторното планирање. Ја, дај Боже, дај Боже, 2020 година овие средства кои што ќе, како што кажавте вие, ќе се испланираат за изработка на просторниот план, бидат искористени така како што е, но не е на одмет, не е на одмет, тие секако ќе бидат во буџетот. Јас тоа јавно ќе го поздравам и ќе го поддржам, но не е на одмет да им дадеме простор за овие три месеци Агенцијата за просторно планирање да може да си го оствари својот акционен план кој што го предвидува, а не може заради тоа што нема доволни средства. Ви благодарам.